од вашите домови или каде и да допира сигналот на телевизија. Има придружба, чинам дека е дедосте му. Дедо, и тоа гор дедо, вели, мојот чеј пуште од 4 годишна возраст има пеено на свадба со еден наш многу познат пеач, и тој рекол, греот е ова дете да остане така. И на вистина работеле, вложувале во него, и тој самиот во себе си, и кажав пред малку, и знае и да пее, и да свири, предпоставам и да игра, меѓутоа во продолжение ќе го слушнеме како свири, а го слушаме со едно старо, чуново оро. Неговото име е Шеји Писаковски, има 15 години и ни доаѓа од село Подгорци, Струшко. Еден джингл за да се намести тој со кларинетот и веднаш потоа уживаме во неговото представување.